Zato veli ulemata, fa men hafe kao men, pa ko je čustvo nemir vo duša? Gajle, sekiracija, straf, zakana, teškotija, neka gi propušti njegovite raboti na Allah, bidejči وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Bidejči, Allah u Kur'an veli, a koji će se potpre na Allah, Allah mu je dovoljen. Vo sve. I vo zdravije, i vo bolest, i vo siromaštija, i vo bogatstvo, i vo sekoja situacija. Prinesuva Imam Zahebi, to je golem islamski naučnik, vo njegova knjiga El Kebair, golemi grevovi, primjer. To se slučil u togašno vreme. Deka nekoj čovjek imal ribolovec, živel od lovenja na ribi, gi preprodaval ribite i kupoval hrana za svojata familija. Jedan den ulovil golema riba. Vraćajući se od toj morski breg za doma, go sretnal jedan zulumča, go sretnal jedan golem tiranin i nepraveden čovjek. Im rekao, prodadi mi ja ribata. Rekao, ova riba sam odlučil da ne ja prodavam. Ova riba sam odlučil da je rana mojata familija. Ako nećeš milom silom, ja će ti ja zemam, ako sakaš so dobro, ako ne so sila. I ovo je moja zede so sila, bez da mu plati. Znači, zulumčar, tiranin, mu zema na siroma, na slab čovjek, risko njegov, što Allah mu go dao. Со сила. И оди дома и да отвори нелончето со риба и да фати таа риба, таа риба уште живот во неа. И го каснува рибата за прст. Пишува тука бил ибхам за палец. И почувствува толку голема болка што цела ноќ не заспал. И утре ден та веднаш потрчал доди на доктор. Ко видел докторот прстот како му е потечен и заразен, му рекол, нема чара за лек. Мора да се сече прстот. И му го пресекле прстот. Вториот ден, третиот ден, чувствувал болка во цела рака. Отишел пак на доктор, му рекле, мора да сече рака до глуждовите, значи до дланкава. Мора пресекле. Ако не, таа постепено се шири, ни село тело. После некој ден, чувствувал болка до лакот. Па отишел и му ја пресекле рака до лактот. Дури последно му ја пресекле рака до раменици. И одејќи попа така тажен, насекиран, го сретнал некој паметен и мудар човек. Некој човек, што е со тебе? За кратко време остана без рака. Што се случува? Рече, не знам. Прво прст, па дланка, па лакат, па раменици. Рече, дали ти се сечеваш од кога почна болката? Од кога почна болка во рака? Па рече, од оној ден кога му зема в риба на еден човек бесправно. Од зулум. Неправедно. Рече, сигурно тој ти пуштил клетва. Сигурно тој ти пуштил клетва. Оди да го најдеш тој риболовец. Оди да го побараш халал. Истахленху вастардиху. Побарај му халал и да ти биде задоволен. И овој човек го бара неколку дена додека го нашол на тој риболовец. Кога застана пред него, ама тарифуни, како си човек, што бараш ти? Не ме познаваш? Рече, а, не те познам. Што барај? Рече, јас сум оној кој ти зеде риба со сила. Рече, што? Тогаш беше ти со две раце, сега те гледам се на рака. Рече, дали пушти клетва? Рече, да, пушти. Те молам во име на Аллах, што си рекол? Што рече овој сиромав, слаб, безпомошен, риболовец, кој живееше од риби и ги препродаваше? Наспроти, тој зулумчар. Што рекол? Аллахум хаза такауа алейе би кувати, аля даафи. О Аллах, ти му даде на овој човек сила, мене слабост. Па тој неговата сила ја употреби против мојата слабост. Во ахазе минни ма разактани. И ми го зеде оној риск што ти ми го даде. Ми го зеде рискот што ти ми го даде.
ظلما نسلنا فأرني فيه قدرتك و الله ياز نموشن دمو غراتم تي غراتم يا نموشن دمو قلاتم تي قلاتم و الله تواتا سيلا и موش покажيا نطوي تيرانين и ظلمча или каква дова това е опасна клетва о Алла мене ме створи слаб него як риз ми пушти той ми го седе безправно ја не можам да му вратам ти врати му о Алла покажи ми ја твојата сила и моќ врз него рече те молам халал да ми чиниш че ти платам колку што е потребно и повеќе само да ми чиниш халал и потоа пишува во книга дека овој човек му халали и му прекина болката му халали и му прекина болката. Зошто Алла джел не джелелова прими довата? Рече овој човек, не му се закани, јас имам голема фамилија, ќе види што ќе ти направам. Јас имам пари и чудам ке суд или полиција. Тук овој човек рече, хасбун Аллаху ва ниъмал вакил. Рече, Алла ми е доволен против тебе. Ова рече го, против секој душман и против секој непријател. И кога чувствуваш грижа и секирација и немир, рече хасби Аллаху ва ниъмал вакил. Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем у хадис кој ќе рече сабајле и кој ќе рече навечер седум пати хасби Аллаху алзи ла иля илля ху алейхи тавакалту ва хуа раббул арш алазим кој ќе рече ова дова наутро и навечер не може да му наштети ниту джин ниту човек ниту душман ниту непријател никој бидејќи кој се потпре на Аллаха.